Па најпрвин сакам во оваа прилика да им го честитам големиот христијански празник и Бадник и Божиќ, кој што предстои. Посакувам здравје, среќа и успех во секој дом. Да се водиме по Божјите правила и да се почитуваме и сакаме взаемно, да си ги простуваме гревовите и само заедништвото и солидарноста може да не извади во овие тешки моменти на социоекономската криза. Македонскиот народ бил пред големи искушенија во историјата и секогаш наоѓал начин како заедно да продолжи понатаму, да ги помине тие предизвици и на крајот да излезе како победник. Нека оваа 2020 година биде токму година на едно национално обединување на македонците и взаемно почитување на сите народи кои што живеат на овие наши македонски и балкански простори. Уште еднаш среќен Бадник и среќен Божиќ на сите наши граѓани.